Како што веќе најавивме и предходно, Народниот музеј во Вела се случува со проблемот на малкуте вработени, но тоа не ги спречува за нормално одвивање на работата и во услови на коронавирусот. Како што изјави за нашата телевизија, веде директорот Марин Клифов, оваа институција работи според точно утврдени мерки и протоколи во време на пандемија. Се придржаваме кон протоколите кои ги доставија од Министерството за култура, Комисијата за заразни болести, така да до сега немаме никакви проблеми. Музеот функционира нормално. Програмите што ни се за оваа година, 2020 година, почнахме да ги реализираме во областа на археологијата, во областа на ликовната уметност. Еве, направивме пред некој ден и прва изложба. Во состав на новата програма на музеот завршило едно ископување од археологија. Понатаму, како што рече Клифов, ќе продолжат со реализација на предвидената програма за оваа година. Бевме вклучени во Велешко културно лето. Ги почитувавме сите протоколи, посебно ликовниот салон беше ангажиран повеќе, кој е во наша ингеренција, нали? И таму се одржува разни манифестации, сигурно знаете, нели, тоа разни изложби, музички настани, промоции и така натаму. Така да на сите настани беа запазени протоколите кои ни беа наложени од Комисијата за заразни болести и Министерството за култура. За време на пандемијата посетеноста е значително намалена, особено поради мерката за забрането групирање, но сепак, како што известува директорот, сите заинтересирани можат да го посетат од понеделник до петок од 8 до 16 часот, притоа почитувајќи ги мерките за заштита од коронавирусот.